Лицата со попреченост се најмногу дискриминирани при вработување во јавниот и приватниот сектор, а децата со попреченост се дискриминирани во училиштата во текот на нивното образование. Ова беше констатирано од Организацијата за заштита на правата на лицата со попреченост Полио Плюс. Елена Кочовска од оваа организација изјави дека дискриминацијата е системска, а државата не презема ништо. Ситуацијата и состојбата на граѓаните со хендикеп е еднаква. Значи, ова прашање на лицата со хендикеп е секогаш изоставено од било која агенда, што претставува еден сериозен проблем на нашата држава, ако сака и има намери за во иднина да не вклучи како еднакви граѓани. Во спротивно, како и претходно, така и сега, сѐ уште сме граѓани од втор ред. Од Здруженијето на млади правници кои работат во областа на заштитата на дискриминацијата рекоа дека тие покренале 30 постапки против дискриминација, каде добиле седум од нив. Во однос на хендикеп постои утврдена дискриминација во Основниот суд Делчево на лице со телесна попреченост, каде што општината беше должна да му изгради тротоар и рабници пред куќата. Во случај на дискриминација, лицата со попреченост може да се обратат до Комисијата за заштита од дискриминацијата, Народниот правобранител и судовите.